збори. Здраво, дечки, добро дојдовте уште едно наше ново видео. Од денеска каналот ти го давам на Марта, заради тоа што прегледи имам само на видеата со Марта. Пропаднав, џабе се трудам, џабе снимам кога само кликате лајк на видеата со Марта, затоа денеска каналот Лазаров ќе се вика Марта. Заклучок? Не можам без тебе. Значи, вие сте криви што нејзината самодоверба е до овој степен. Не сум јас крив. Ова е проблематика која што нема решение. Се надам дека денеска ќе одговориме на, тоест не се надам ќе одговориме, но се надам дека ќе бидеме доволно интересни. Го тупам? Не. Дечки, идеме questions and answers или Q&A with Marta and Lazarov. Океј. Одиме на првото. Ангела Давиткова прашува, дали се сеќавате на вашиот прв дејт? Ај, Марта, ти си прва, па јас второто прв и така натаму. Гледај. Бев на роден ден и ти искочи ме чекаше таму. Како се вика? Не пре реклама, не сме да се Како се викаше кафичот? Не е битно како се вика кафичот. Добро, не е битно. Да, да, и отидовме у физкултурно дворчето. Да, у дворот ја однесов на клупа, па ја гушнав, па ма сеа. И после тоа си отиде дома и на прв ден ми пиша порака „Те сакам“. Не ти пишав на прв ден. Ти ми пиша. Не ти пишав „Те сакам“. Идеме дале. Прашање за Стефан. Која е поубава, Тара или Марта? Лука 303. Реално Марта. Реално. Не дека ми е девојка. Анес Малези прашува, дали би ставиле пак некоја иста тетоважа? Па никогаш, јас барем немаше да кажам дека ќе ставим иста, ставивме, така да сега не би кажал дека не би ставиле. Чим отиде првата. Чим отиде првата, има надеж за втората, а? Три за среќа. Ти све си наредила? Да. Бојчев.д. Поклон кој најмногу и се свиѓал на Марта и обратно, поклон кој најмногу ти се свиѓал тебе. Поклон кој најмногу што ми се свиѓал од Марта е... Па не си ми земала многу работи, затоа не се сеќавам. Како да не? Не си оставила впечаток. Ти си крива, не сум јас. Што сум ти земала ја на тебе последно? Пандоралка, 10.000, Стефан Шклапчич. Гледате, гледате колку трошам ја пари, спонзоруша, класично. Ќе ни дадеш гумна. Не знам, не знам, стварно, не ми остава впечаток никогаш поклонот, поише ми оставаат гестови. Меланија Зајковска, која ви е најинтересна активност што ја правите заедно? Дали може на три-четири? Ајде. Три, четири. Лежење. Дефинитивно. Најинтересно е кога идем у кафич, на пример, ќе јадеме и демек идем у кафич, пошто само лежиме. Е, веќе чекаме дома да си дојдеме. Да, и кога лежиме, правиме муабет, демек, дај бе, да идем у кафич, да излеземе, и кога ќе отидеме у кафич, не е досадно. Затоа што кога лежиме, правиме нешто. Следно прашање. Ја ги правам интересни видеата, заради мене ги гледате, не ради неце, заради мене ги гледате. Кажи, писате дека заради мене, стави ми лајк и сабскрајб, заради мене ги гледате, така? Се тешиш? Е Мехмедовски, дали е љубоморна кога идеш со Мандар некаде? Не. Да беше Мандар ќе каже: „Курви, курви, курви, курви.“ Па не сум љубоморна, ама Гаги. ме нервира. Не си љубоморна, ама ме нервира. Па да бе, има разлика. Сега едно е да бидам да љубоморам, друго е да се нервирам. Како? Ама се нервирам во моментот, пошто знам, више го научив Мандар. Океј. Срцка е иначе. Успеавме со Мандар, не се сумневам више у нас. Аха. Прекини бе. Симоновска Ива 7. Каква фобија има Марта, каква имаш ти? Ја немам фобија. Ја каква е? Појма немам. Ај сети се. Нешто врискам. И Ао, плачам. на бубачки. Да? Леле. Да, дефинитивно. Па добро, фобија. Фобијата или страв? Па, исто. Мурсел Х456. Дали Марта е љубоморна кога снимаш со други женски? Реално. А со кои си снимам? Со Станија. Не, баш сум горда на тебе. Горда си зашто снимам со Станија. Па добро. Си искочил надвор, ма напредуваш, А дали би била горда ако имам односи со Станија? И ти Ќе врзам една. Ќе бидам првиот во Македонија тоа што сум го направил. Значи, дечко ти ќе биде единствениот што го направил тоа. Не се Значи, смири ќе треба да бидеш горда. Колку лошо звучи. Првиот и единствен. Прекини бе. Не, реално може би. Добро бе, се шала, па ти малку се става. Божиновски 33С. Што и се свиѓаше на Марта кај тебе кога се запознавте? Не знам. Не знаеш што ти се свиѓаше. Па не знам, не очекував нешто многу од нас да испадне. Озбилно? Очекував три пати да се видиме и толку. Сакала да ја бидам три night stand. Озбилно, зашто не си ми кажала? Мислам дека ти имам кажано. Си заборавил, не памтиш ти ништо. Јас сум таа што памтам. И останавме после тоа. Сакала да ме искористи, бе. Да, бе, ја. Мислев ти си таков, некој шупак, не знам. Ама испадна срцка. Јована Кузмановска, за Марта. На кое животно ти личи Стефан? Некој маче. Не знам, такви ти се овие трепкичките, очињата. Cringe alert. Да, но некој маче. Тигарче некој. Кринж. Илиевски С. Дали планирате у скоро време брак? Ај на три-четири ова, може? Сега? Дали... Не. Сега, шо е скоро? Зависи. Добро, Стефан. Не. Twins. Classy, classy, classy with love. Во што се разликува Марта од другите твои бивши девојки? Тоа што не ми е бивша. Па немам многу бивши девојки, бе, мала, многу. Добро, да. Добро е. Во шо? Не сум бивша. Во тоа што си издржала да бидеш со мене поише од два месеци. Јака ми душа. Ивона 75. Не се ли љути Марта што толку флертувавте со Кристина Димитри? Сам да кажам, ја. Многу беше интересно, завршува тоа видео и се јавувам и викам, не знаеш, за два дена ќе гледаш видео и после ќе ми раскинеш шо е работата и кажам, ќе те убијам, ти ваков, ти таков. Али поентата на таквите видеа, реално, дечки, е дека некогаш поради шоу и поради интерес за јавноста да гледа, се прават работи кои што се само за шоу. Тоа му доаѓа како актерите. Вие знаете дека сум заљубен само во една девојка, а тоа е Марта. Ако не е Марта, тоа нема да биде друга, затоа што не сум јас Бонапарта, не сум да лажам, не е карта. И така. Го објасни. Да, дали си гледа љубоморно? Не, дали си на Ултим? Да. За шоу беше? Бај бе, гони се у пичку матер. Lady Almoliers. Да имате можност да им дадете совет на 16 годишните вие, кој совет би било тоа? Искрено, убаво прашање, заради тоа што на 16 години бев дете кое што не веруваше во себе и имаше многу несамодоверба, и ако може да му се даде совет, би му кажал: не се грижи, се ќе биде во ред. Јас 16 со тебе се запознав. Така да, од 16 па натаму животот ти е фантазија. Реално. Шоу. А? С_Пуновски, воедно претпоследно прашање. Кој е пољубоморен? Три, четири. Јас. Реално, реално, реално. Природно е да биде човек љубоморен. Немој. И последно прашање. И најинтересното, односно најубавото, можеби. Елена Спасовска, 97. Првите впечатоци еден за друг, престапки се. Фала ти, Елена. Мојот прв впечаток за нејзе беше дека е преубава. Стварно? Па да. Што мислиш дека машко гледа прв пат, бе? Освен убавината. Не, искрено, стварно така дека имам убава девојче. Да, знам за која слика се заљуби мене. Пред да бидеме заедно. И го избришаа профилот, ќе ја покажав. Стварно, немам, ја немам, ја имам стариот телефон. Кој беше твојот прв впечаток за мене? Па со оглед на тоа што ти пишав одма. Леле, на крај морам да ви кажам, значи, вака ќе заврши видео, што се дешава со нас. Јас имав клемпави уши. И јас, пример, две години пред да се запознаеме, и пишав. И не ми врати. 2014. Уствари ми врати и на тоа после ми остина син. Ти ми имаше пишано дали би сакала да излезеш со мене. Ја, не, немаше ни син. Ни син. И после две години Стефан си ги среди ушите и преку ноќ стана мангуп и после две години пишав и еве сме 4,5 години после тоа заедно. Си ме освоил. Катанга си го заебав животот. Fucked up. Реално имам views, бре. Тоа беше, дечки, ја мислам дека си поминавме пак уште едно видео убаво, се забавувавме, дознавте некои работи за мене и Марта. Не можевме да одговориме се поради тоа што на повеќето бевте безобразни. Јас сметам дека ете Марта не би требало да ги одговара тие прашања, оставете ги на мене, ја ќе ги одговарам во некоја друга историја. Не, нема ги одговараш. Што ќе кажеш за крај? Ставете лајк и subscribe и се гледаме во ново видео. Чао! All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.